Манастирското настојателство при манастирскиот комплекс Свети Наум Охридски чудотворец на Попова Шапка во среда, 3 јули, го одбележува патрониот празник на манастирот. Со благослов на неговото блаженство, архиепископот Охридски и Македонски и администратор на Полошко-Кумановската епархија, господин Стефан, света божествена архиерейска литургија ќе отслужи неговото преосвештенство епископ Плешочки, господин Јосиф, кој воедно е и викарен епископ Полошко-Кумановски, во сослужение со повеќе свештеници од Тетовското и Гостиварското архиерейско намесништво. Светата литургија ќе започне во 10 часот и на неа ќе пее женскиот планински хор Менада. За сите присутни верници на патронското чествување, манастирското настојателство традиционално организира бесплатен ручек. Оние кои што сакаат во среда да бидат на Попова Шапка имаат можност со организираниот автобуски превоз кој чини 100 денари, а тргнува пред Центарот за култура Илјо Антески Смок во 8 часот. Од манастирското настојателство ги покануваат сите верници да присуствуваат во манастирот Свети Наум Охридски чудотворец на Попова Шапка и на достоен начин да го чествуваат големиот празник.